Имаме поднесено амандман во кој што досега немаме логично објаснување зошто се отфрла. И амандман кој што се совпаѓа со заложбите на Министерството првично како што планирале да го поднесат. Каде што утврдиле потреба. Дека имаме потреба од активно и од пасивно дежурство, бидејќи моменталните предложени законски решенија отвараат простор за вакво или онакво толкување на законот, бидејќи се утврдиле состојби на терен вакви или онакви, бидејќи биле констатирани штети, биле констатирани злоупотреби. И самото министерство дошло до заклучок дека најубаво ќе биде да се реши ова на начин како што го помалку или повеќе е дефинирано во амандманот. И сега добиваме објаснување дека од административен аспект, технички, или имаме колизија со некој решение. Не е тоа објаснување. Тоа ако се решиме да го имплементираме, можеме да направиме пауза од 5 минути, комисиски да се донеси амандманот и да се реши проблемот. Еве, дозволете ние да ви помогнеме како поефикасно да си ја завршите работата. Ако се веќе имаме заеднички пристап дека ова е правилниот начин како да имаме поефикасна инспекција, ако е ова правиот начин, ако имаме заеднички содржател каде треба и како да се движи оваа служба во иднина, ако ви е толку од административен или технички карактер пречката за нешто што предизвикува штети, реални штети, констатирани, повторени, многу често, тогаш дајте да го решиме како што вие ќе сакате. Дозволете да ви помогнеме. Благодарам.